Молам, поведете. Ще дали се съмнявате да изберем фалсификат във вторият изборен круг, с оглед на това, що се случи в общината Чернили? Ми се уважи представката на ДП, се види, що се правило. Дали смитате дека на този начин се преласунеш в целият изборен процес? Има много съмнителни резултати. Рековме за нас, изборите нити са фер, нити са демократски. Гледаме секојдневно кршење на законот од страна на владените функционери, начело со премиерот, за кој што следуваат казни од 3 до 5 години затвор. Но ние сме спремни со крената глава решително да се избориме заедно со граѓаните, да донесе секој еден глас плюс и со нашиот масовен одзив да се спротиставиме на оние гласови кои што се појават само на денот на изборите. Бараме, апелираме, молиме граѓаните кои што живеат 365 дена во годината во Ѓорче Петров, во Скопје, во Центар, во Карпош, во Бутел, во Чаир, тие да се изборат за својот живот, а не тоа да им го изберат некои виртуелни фантомски гласачи. Дали се сумнивате во освоениот бри гласовите? Значи, ова се ова што се случува, тоа значи дека може би сте освоили многу повеќе? Па апсолутно, мислам, имате абсурдни ситуации, еве ќе ви дадам неколку примери. Имате едно училиште каде што во едната училница јас имам 70 гласа повеќе од Коце Трајановски, во другата училница Жерновски има 50-60 гласа повеќе од Тодорич, а јас губам 60 гласа, мислам дека. Или погледнете листата на гласови што има Коце Трајановски во однос на листата на ВМРО-ДПМН за град Скопје во општина Карпош, 7000 разлика. Тоа е, мислам, се покажа дека целиото внимание што се однес, што се повлече кон општинските, кон резултатите на градоначалниците, некако падна во сенка огромниот број вештачки што го има добиено Коце Трајановски. Има општини каде што излезноста достигнува до фрапантни бројки кои што се знае дека не живеат толку луѓе. Се надевам дека реалните гласови ќе пресудат во вториот круг. Благодарам. Јас би сакал да искористам